Денеска во Прилеп гласаат 297 болни и изнемоштени лица, 119 осудени лица во Казнено-поправниот дом Прилеп, како и 63 штитеници во Домот за стари лица „Киро Крстески Платник“. Од избирачкото место 1419 во овој дом велат дека гласањето започнало на време во 7 часот утринава и гласањето се одвива без никакви проблеми. Материјалите се подигнати на време, избирачкото место е отворено на време. Имаме гласачи од 19 општини, 63 пријавени гласачи и е во тек гласањето. Има неколку гласачи што досега гласале. Штитениците од домот велат дека иако се стари, гласаат на сите избори. Очекуваат новата локална власт да го подобри квалитетот на животот во сите сфери. Дали гласате на сите избори? Стално гласаш? Стално. Стално. Овие се локални избори. Што очекувате од новата локална власт, еве што ќе дојде? Се надеваме сѐ на подобро. Се надеваме да е сѐ подобро. Што треба да се подобри според вас? Па сѐ што можат, спрема могуќностите, спрема финансиите. Не може сѐ одеднаш. Премногу луѓе ни заминаа од Македонија. Македонија е мала, ама вредни луѓе се. Ето тоа. Да се задржат дома и тие што се појдени да можат да се вратат. Значи да има услови за живеење, нормален живот. Нови промени во градов, во иднина. Кај нас треба да се варосува. Инаку во Прилеп своето право на глас ќе го искористат 62 053 гласачи, кои што ќе гласаат на 126 избирачки места. Во однос на 2021, кога во Прилеп за локалните избори имало пријавено 64 164 граѓани, денес тој број е намален за 2111 и изнесува 62 053 гласачи. Болни и изнемоштени до нас беа доставени 305 барања, од кои 298 се одобрени, седум се одбиени заради некомплетна документација. Инаку, кога станува збор за Пелагонискиот регион, во општините Битола, Крушево, Кривогаштани, Долнени, Новаци и Могила, денеска ќе гласаат 802 болни и изнемоштени лица, 110 штитеници во домовите за стари лица и 118 осуденици.